Почитувани граѓани и граѓанки, градската и локалната власт во Газибаба, предводени од Социјалдемократскиот сојуз, секојдневно работат и завршуваат проекти во интерес на сите. Имено во процесот на инфраструктурната офанзива, овој период со забрзана динамика, го реконструиравме булевар Александар Македонски, источниот влез на градот Скопје. За само 30 дена реализирана е реконструкција во должина од 5,3 километри и истиот е пуштен целосно за сообраќај. Во следниот период интензивно продолжуваме со работа на излезот од градот на овој булевар, исто така во должина од повеќе од 5 километри, со што ќе го заокружиме процесот на обнова на правците за влез и излез, на кои не е работено повеќе од 40 години. Нагласуваме дека градот Скопје за прв пат ќе изврши експропријација на земјиште за изградба на велосипедска патека на овој булевар, што ќе го подобри урбаното живеење и конечно ќе има велосипедско поврзување на граѓаните од Ченто и Маџари со остатокот од градот. Почитувани, одговорно и посветено продолжуваме понатаму. Го подобруваме квалитетот на животот на граѓаните и граѓанките, секојдневно започнуваме и реализираме проекти кои се во интерес на секој граѓанин.